Не случајно го поставив прашањето, испровоцирано од една анкета, истражување, каде што децата во основно училиште се почесто комуницираат на англиски јазик, наместо на мајчин македонски, почнувајќи од поздравите и со кратки одговори, hi, good, okay и слично. Понатаму информатичката комуникација при интернет игрите се одвива на англиски јазик целосно, па дури практикуваат и обична комуникација да е на англиски, велат. Кога ги прашуваат зошто, велат така ми е полесно. Ми е полесно, бидејќи тие се најмногу или најголем дел од денот на мобилниот. Мобилниот нив им зборува на англиски. Мислам, тоа што е во мобилниот. Да. Тука треба малку свеста да се подигне кај самите родители. Наставникот само во колку има, нели, часови во македонски јазик не може да го постигне тоа, ако дома кога ќе дојде тоа дете е постојано на англиски, дури ни вака, како што велите вие, ни вака не разговара на македонски. Можеби понекогаш може да се свати тоа, таа употреба на овие изрази како еден вид на престиж, нели, за да бидете ин, еве да употребам сега јас еден израз. Проблемот се случува кога ќе сакате да го преведете тоа на мајчин јазик, па не знаете. Е, не знам, дури ни јас, еве си мислам да бидам јас, ете, во филм, дека сум рамноправна или еднакво добра со сите останати.